потсетам и јас, еве вака да симплифицираме на две работи. Првата работа, почитувана колешке Панова, тоа е така затоа што суштината и јавното информирање на сензитивните теми е според мене суштинско од оваа говорница. Втората работа, почитуван колега Елми Азири, затоа што, пак ќе ви повторам, работа на претседателот на комисијата е точно, но затоа ви кажав, законодавецот дава 10 дена. Јас ви кажав и претходно, тука се и службите, денес во 9:30 е стигнат материјалот до службите, не до мене, а јас бев во 9:30 до пред 15 минути, сами знаете кога се дојдов во собраниево, бев 5 часа во надзорна посета во Агенцијата за разузнавање, каде што немав ниту телефон, ниту било какво средство за комуникација, и кога дојдов овдека, на 3 минути пред почнување на седницата, кажавте дека имате нешто друго. Затоа да бидеме чесни, добро е што вака малку продискутиравме, добро е да види јавноста кој за што се залага, тоа е одлично, почитуван колега, но објективноста и вистината се само една. Продолжуваме.